Вчера МВР издала 2621 потврда за влез во земјата, од кои 1100 се мажи, 563 жени, 937 деца кои го придружуваат носителот на потврдата, како и уште 21 дете кои патуваат без родител. Според државјанството на лицата на кои им се издадени потврди, најбројни се државјаните на Авганистан, 953, 945 се од Сирија и 723 од Ирак. Во периодот од 19 јуни до 13 декември, издадени се потврди на вкупно 336 841 странски државјани, од кои 188 040 се мажи, 54 953 се жени, 75 971 се деца кои го придружуваат носителот на потврдата, како и уште 17 877 деца кои патуваат без родител, на кои им е издадена потврда за искажана намера за поднесување на барање за признавање на право на азил. Според државјанството на лицата, најбројни се државјаните на Сирија, 193 586. Веднаш потоа доаѓаат бегалците од Авганистан, 81 939, Ирак, 39 875, Иран, 6200, Пакистан, 5400, Палестина, 2158, додека останатите се во помал број. Од започнувањето на издавање на потврдите до 13 декември до секторот за азил се поднесени 83 барања за признавање на право на азил врз основа на претходно издадена потврда, при што 55 барања се од државјани на Сирија. Со нив се и 23 деца кои го придружуваат родителот. Потоа 13 барања од државјани на Авганистан. Со нив се 14 деца кои го придружуваат родителот. Три барања од државјани од Пакистан и Ирак. По две барања од државјани од Мароко, Либан, Палестина и Алжир. Четири се деца кои го придружуваат родителот. И едно барање од државјанин на Египет.